Семејниот лекар може да дава услуги од интерна медицина, од општа хирургија, земање микробиолошки примероци, прегледи на кожа, отстранување на туѓи тела од уши. Семејниот лекар може истовремено да го лекува и дедото и внукот. Ја знаеме целата патологија на луѓето. Ние сме први во контакт и најчесто. Значи, се грижиме за цело семејство. Тоа е семејство. Значи, три или четири генерации третираме. Ги знаеме и коморбидитетите, и социјалниот живот, и личните, значи, знаеме се. Значи, имаме едно стебло на заболување и на случување. Значи, знаеме кој е ризикот да се добие или да се спречи некое заболување. Во меѓувреме расте бројот на семејни лекари во Штип. Ако пред 4 години имавме само еден лекар по семејна медицина, сега во Штип има тројца специјалисти. До 2020 година е предвидено сите матични лекари да станат и лекари по семејна медицина. Четворица специјалисти, од кои едниот е пензиониран, тројца се уште активно работат во примарна здравствена заштита и околу четворица треба да полагаат специјалистички испит, значи да се добијат со називот специјалист по семејна медицина. Семејниот лекар како успешен модел функционира во речиси сите земји од Европската Унија. Со нив пациентите добиваат подобри услуги во примарната здравствена заштита, како и поедноставување на постапката за преглед кај специјалиста, што би значело без вадење на упати или закажување на прегледи.